велеа живот ке донеселе. Живот ке имало во Македонија. Едно општество за сите. Каква е реалноста? Живот донесоа за Малкумина, за овие 100 разбойници на Али Ахмет и Малкумина од врхушката на СДСМ, кои од голтари денеска станаа милионери, затоа што овие 6,5 години не само што ја засрамуваа Македонија, туку ја пустошеа, пљачка, а од едно општество за сите не остана ништо, остана само едно евро во џебот на народот, кој што за жал денеска, според статистиката, повеќе од 80.000 наши сограѓани живеат само со 1 евро, со 60 денари во џебот на ден.